Со изградбата на браната во Леуново ќе се зголеми нивото на акумулација, балансирање на системот со расположлива резерва во енергетска вода и прифаќање на дополнителни количини на вода кои би се добиле со изградбата на Луково поле. Дополнително ќе бидат прибрани сите води во периодот на голема води, а исто така со градбата на акумулацијата Луково поле ќе можеме целокупната количина на вода да ја прибираме. Исто така тоа е од голема важност, од тоа што има и заштита од поплави. Значи, во периодот кога имаме голема води, можеме да ги прибираме тие зголемени количини на вода и да го заштитиме населението од поплави. Во хидроелектраните завршија ревитализационите активности кои започнаа во март 2013 година. Со тоа заврши и прекинот со производство на електрична енергија во траење од 4,5 месеци поради изведувањето на градежните работи. Предвиденото производство на електрична енергија од 206 милиони 800 илјади киловат часови електрична енергија е надминато за речиси 40 проценти. Расположливиот воден потенцијал на акумулацијата Мавровско езеро е доволен за производство на близу 157 милиони киловат часови електрична енергија.